Општина Штип е една од општините која доби нов градоначалник во првиот круг на седмите локални избори кои се одржаа во неделата на 17 октомври. Откако во текот на вчерашниот ден сегашниот градоначалник му посака плодна работа на новиот, на социјалната мрежа Facebook директорот на јавното предпријатие ИСР Здравко Коцев напиша дека и неговиот мандат завршува денеска. Сакам да ви се заблагодарам за вашата работа, вашиот труд, за вашата желба да нашиот Штип го направиме поубаво, почисто, позелено место за живење во овие нецели 7 месеци. Почитувани Штипјани, сакам и на вас да ви се заблагодарам за поддршката, критиките. Дали успеавме, оставам на вас да цените. Од денеска престанува мојот мандат како директор на јавното предпријатие ИСАР. На сите ви посакувам успешна работа, пред се здравје, напиша Коцев на Фейсбук. Иван Јорданов како нов татко на градот во градоначалничката фотелја ќе седне за 7 дена. Но по статусот на Коцев се отвори прашањето кој ќе раководи со јавното предпријатие ИСАР. Кој ќе биде човекот кој ќе се грижи за чистотата на градот под ИСАРот, ѓубрето и зеленилото? Дали и другите директори ќе бидат променети, одговор побаравме од новиот градоначалник кој се уште не е седнал на оваа функција. Од партијата ни одговорија дека работата се следи, ако има потреба за промени во јавните институции, истите ќе бидат направени. Врз основа на нашите претходни сознанија за начинот на работа и на база на документација со која располагаат јавните институции, ќе направиме анализа на нивниот воспоставен систем на работа во изминативе години. Доколку некаде се јави потреба од промени, се разбира ќе ги направиме, затоа што ветивме ажурна, ефикасна и посветена локална самоуправа и тоа мора да го оствариме, кажаа од ВМРО-ДПМНЕ. Здравко Коцев на функција веде директор на јавното предпријатие ИСАР дојде на 22 март 2021 година, кога стариот директор Живко Тасев беше разрешен од се уште актуелниот градоначалник Сашко Николов. Целта на промените беше градот под ИСАР да добие подобар лик, чистотата да се крене на повисоко ниво, да се работи чесно и одговорно. Здравко Коцев како директор на ова јавно предпријатие беше и претходно. Без два дена тој како веде директор на ИСАР беше 7 месеци.